По паузата поради настапите на репрезентацијата во Лигата на нациите, в сабота продолжува првенството во Втората лига Исток. Во рамките на третото коло Сокол ќе игра на стадионот Никола Мантов во Кочани против екипата на Тиквеш од Кавадарци. Кавадарчани се фаворити на хартија на овој дуел и сигурно ќе настојуваат да ги освојат трите бода за да ја продолжат борбата за врвот на табелата. Меѓутоа, по бодот во Пехчево против Китго и Осогово има свои планови и амбиции, а тие се на првиот натпревар на свој терен да се извојува победа против реномираниот противник. Слога 1934 гостува во Радовиш против Плачковица, која во досегашниот дел од првенството не ги оствари очекуваните резултати, па сосема известно е дека Радовишани ќе атакуваат на првата победа во новото првенство. Виничани, осоколени по победата против Каменица Саса, сигурно ќе направат сѐ за да го изненадат домаќинот и да избегнат пораз. На другите натпревари играат Росоман Китго, Каменица Саса победа Прилеп и Кожух Брегалница Штип. Натпреварите започнуваат во 16 часот, а се игра без публика.